Днешният текст, на който ќе зборуваме, се наоѓа во книгата Проповедник, третата глава. Значи, ако некоја книга од Библијата треба јас, проповедникот, да читаме од прилика таа книга, и не е лесна книга за читање. Значи, ги читам Проповедник, трета глава. Текстот вели вака. Се има своје време и секоја работа под негото има своје време. Време кога ќе се родиш и време кога ќе умреш. Време кога садиш и време кога го корнеш на садината. Време кога се убива и време кога се лекува. Време кога се урива и време кога се гради. Време кога се плаче и време кога се смее. Време кога се тагува и време кога се игра. Време кога се расфрлаат камења и време кога се собираат камења. Време кога се прегрнуваш и време кога се оббегнуваат преградки. Време кога се бара загубеното и време кога се губи. Време кога се чува и време кога се растува. Време кога се раскинува и време кога се шие. Време кога се молчи и време кога се зборува. Време кога се сака и време кога се мрази. Време за војна и време за мир. Амин. Ќе се помолиме на брзинка. Татко мој небесен, се оставаме во Твоите раце, Боже мој. Зборувај ни денес. Сакам да го слушнаме Твојот збор, Боже мој, Твоите совети. Боже мој, да дојдеме поблиско до Тебе, Боже мој. Таму е мирот, таму е радостта, таму е исполнувањето на нашиот живот, Господи. Биди со нас. Амен. Амен. Како што кажав, Проповедник не е лесна книга за читање. Тие што не сте ја читале, почнете само од почеток и видите, ќе изгубите волја за живот, одма, а се наоѓа во Библијата. Не е лесна книга за читање. За времето во кое живееме, јас видов многу мемиња на Facebook, посебно за 2020 година, имаше едно писмо кое тен ме насмеа. Вика, беше писмото, беше протестно писмо пратено до комисијата што ја пушти во Оптек 2020 година. Протестно писмо. Како може таква година да пуштат? Ни треба нова година. Време на коронавирус. Чудно време во кое не ни знаеме како да делуваме. И тоа нема да не остави некој време. Тоа беше популарно се збори во март. Тоа беше најпопуларно се збори во март. Бројките секој ден, колку нови има, колку во светот, како е во Италија, како во Шпанија, па слики баравме. И знаете што? Вирусот се уште е тука, но не валја за некој уште интересен, но луѓето сакаат веќе да може од тоа што им е искусно да престанат збора за таа работа. Дај малце за животот да збориме, дај малце за школото да збориме, дај малце за свадбите да збориме. Еве вчера со еден комшија кога се гледам, он има лимузина од тие огромните што се ја изнајмува, вози за свадби, за оно, него му фалат свадби. И човекот си збори цело време за свадби, македонски свадби, албански свадби, пукање со пиштол, со митралези, со свашта, значи имаше еден куп приказни и знаете што му фали тоа? Му фали малку радост да види човекот. Живееме во едно такво време, не е лесно време. За мен, искрено да ви кажам, времето застана во март оваа година и се чувствував така некое време и се сепнав тогаш кога имавме еден состанок тука во црквата, тие што работиме тука. И ја цело време на состанокот зборував кога ќе дојде летото, кога ќе дојде летото, тоа веќе беше средина на јули и сите ми се изнасмеја, века, Живко, бе, летото веќе си оди, ти кога ќе дојде летото. Интересно е дека сезоната лето ми е поврзана со некои работи што се случуваат. И ако не се случат тие работи, јас се чувствувам дека летото уште не е дојдено, треба да дојде. Ми фали тоа. Времето ми е силно врзано за сезоната и за нештата кои се случуваат во одредена сезона. Инаку чувствувам дека времето стои. Времето. Времето е загадка за човекот од најрани денови на човекот. Тогаш кога имаме први записи, луѓето, знаете, први знаци кои ги имаме гледано по пештери на луѓето од кои живееле пред кој знае колку време, се можеби небески тела. И сите тие, нивното познавање на небеските тела, на соцзвездијата, се до тоа служи за да го толкува времето. Времето е загадка.
бевме на Кокино пред колку таму месец и пол, не знам кога беше. И бевме на Кокино да видиме сите тие прецизни мерни, како да кажам, карпи за движењето на сонцето, за месечината. Тоа е неверојатно колку е прецизно. Седевме на тие престоли, три престола има таму, седевме за престолите таму кај што забираат царевите. И точно знаеле кога сонцето првиот зрак врз кој престол ќе падне, така ги местеле царевите. Ништо ново, нели, кај нас ден ден сен тоа се прави, местени избори и слично. Поентава е дека луѓето од секогаш се интересирале за времето. Од тоа што го читаме во Библијата дека нештата почнуваат со време. Почнуваат со зборовите во почетокот. Во почетокот кога? Во почетокот Бог ги создаде небото и земјата. Бог кога го создава светот и кога ги создава тие со звездија и сонце и сонцето и месечината, таму има еден убав запис дека Господ ги создава ќе служат да ги означуваат сезоните и времето кое човекот треба да го брои и да го следи. Служат за нешто. Времето и сезоните секогаш биле тема на разговор и размислување на човекот. Филозофите, читав малце за филозофите што разговараат тие за времето. И да ви кажам, направив неколку грешки. Прво читав филозофски читав некои работи кога имаше галама и тоа не можеш да се концентрираш, тоа не можеш да го разбереш. Една реченица читам пет пати. Чека малце, што кажеш? Уште еднаш. Трет пет пат. Втора реченица, за да можеш да ја следиш мислата, ми требаше тишина, а јас читав дока имаше галама. Направив голема грешка. Во секој случај разбрав нешто. Некој разговара дали времето постои како вакуум, одделно од просторот и материјата. И времето се полни со настани, со материја, со што и да е. Дали времето во суштина постои затоа што има материја и настани во просторот? Што е зависно од што? Дали времето зависно од просторот и материјата или е обратно? Дали времето е само измислен концепт, но во суштина не постои? Тоа беше популарно за разговарање на почетокот на 20 век. Дали постои само сега концептот? Постоењето, реалноста зависат само од нештата кои навистина сега опипливо може да се постојат. Дали тоа е времето? Сега, толку. Збориме за Сократ. Сократ не постои. Зошто? Па не постои сега. Готово. Времето е тоа. Сега. Тоа што се случува. Дали времето, како и многу други нешта што се смета сега во наше време, е некој социјален конструкт? Не постои време. Научниците пак размислуваат за времето како составен дел од нивните равенки. Ньютон и Ајнштајн го користат времето за да можат да ги објаснат светот и физичките закони. Го користат времето во нивните пресметки, зашто е дел од нашата реалност. Филмовите, тоа ми е умилено мене, барем тие акционите филмови, научно-фантастичните филмови од најдобриот стил, го користат времето како нешто во кое може да се патува. Леле, какви приказни се може да се напишат со патување низ времето. Вау! Речи си сите научно-фантастични филмови сега во последно време имаат патување во времето. Мојот умилен, The Endgame, The Avengers, имаше патување во времето. Не знаев како тоа ќе го изведат реално, но го изведа. Патување низ времето. Прекрасно! Има толку многу прашања за тоа како да се разбере времето. Искрено нема да зборам за сите тие концепти, прекомплексни се, да зборам за науката, за филозофијата, што тие зборуваат за времето. На времето му се припишуваат многу работи. Ние кажуваме, времето лечи се. Кажуваме, нели? Времето. Очекуваме времето да излечи се. Понекогаш сваќаме дека не е тоа баш така. Може да ќе ставиме некои работи под тепих, чекајќи времето да излечи, ама не бива баш така работава. И тоа понекогаш ви се одбива од нос. Некои од овие што се малце по-прогресивни ќе кажат времето е пари. Нела са бајле колку? 2 сати за црква? Молим ти. Ти 2 сати јас ќе направам толку и толку пари, ќе работам. Времето е пари. Сега со фамилија да седам 3 сати на настан, мислам стварно. Не мора да работам. Времето е пари, мора да се направат пари, да се заработи. Времето е пари.
Времето е една од клучните нешта кои се исклучително важни за односот помеѓу човекот и Бог. Дали сме размислувале така? Дека времето е едно од најважните нешта кои се како составен дел за нашиот однос со Бог. Времето е составен дел. Нешто кое понекогаш не измачува, нешто кое го гледаме како тортура, времето, тоа е клучен аспект од односот со Бог. Фон Рат, еден теолог, ќе каже, секој настан има своје прецизно место во времето. Било кој настан не може да се замести без своето прецизно место во времето. Не може. Не може. Целиот контекст на настанот, секој искуство кој го имаш, мора да има пред и после, и да има причина зашто се наоѓа таму. Контекстот е многу важен. Еден друг теолог, Робинсон, ќе каже, Бог е интимно поврзан со времето. Неговиот однос со човекот бара простор на време за исполнување на неговите цели. На Бог, Бог го создава времето со причина, за да може да го гради на односот со нас и да ги исполна неговите цели во тоа време, простор кој на нас не е дадено. Гледајќи на текстот кој денес го читав и каде е поставен текстот во контекстот на оваа книга, во целиот тој песимизам кој се наоѓа во книгата на проповедникот, вистинската мудрост, знаењето и радоста. Со тие теми се бави проповедник. Ако ви интересира мудроста, знаењето и радоста, читате книгата Проповедник. Топло ви ја препорачувам. Ако ви интересира радоста во животот, мудроста и знаењето, читајте таа книга. Тоа е нешто со кое проповедникот се бави, разговара за тие работи. Проповедникот ги гледа тие нешта во тоа човекот да го препознае времето и Божјото провидение во сезоните од животот. Да ги препознае сезоните од животот. А како почнува таа книга? Таа книга почнува со едни многу познати зборови. Зборовите се следни. Суета над суетите, се е суета. Уф, колку песимизам има во овие зборови. Суета над суетите, се во животот е суета. Кога бев дете, тие зборови ми оставија силен впечаток, затоа што бев, мислам дека 6-7 години во црква, бев во Колешино, во едно село во Струмичко, и таму имаше некоја драма, изведува тинеджерите од црквата, и на овие зборови цело време се сеќавам. Само доаѓаше еден, излегуваше, така беше драмата. Нешто се случува, некоја случка, пропаѓа сцената во оно, и доаѓа само излегува еден, кажува, суета над суетите, се е суета. Пак нешто ќе се случува, пак ќе кажа. Суета над суетите, се е суета. Појма нема што значи суета, но овие зборови ми оставив силен впечаток. Доглумецот беше изгледан многу добро. Ги изглуми. Проповедникот ја почнува книгата со крајно разочарување од животот. Поставеността на животот и искуството кое го собра заедно со мудроста која има се многу, за на крај да свати дека и тој кој искусил многу, кој заработил многу, кој научил многу, и тој и безумникот на крај ќе умрат. И проповедник го вика, што е поентата? Што е поентата на животот? И јас, кој толку многу се трудев, си го препуштив животот да искусам се, и оној кој е безумен, нашиот крај е исти. Какво разочарување? Во првиот и страшен дел, по првиот и страшен дел уствари, и од втората глава, 24 стих па натаму, имаме чувство како проповедникот да се враќа дома. Имаме на такво чувство. Има едно разочарување, песимизам, еден нихилизам во првиот дел. Човекот не знае како се постави во животот, затоа што се е празнина, се е суета, не се е торба ветар. И од втора глава, 24 стих, го менува тонот. Како да се враќа дома? Ми остава еден впечаток како, знаете, приказната за блудниот син. Приказната оди така, двајца синови, помладиот му вика на таткото, слушај, што ќе ти чекам да умреш, дај ми го наследството на мене, ја ќе си го фатам патот, ти си слободен, друже од мене, немаш никаква одговорност према мене. Татко му го дава наследството, синот си го фаќа патот и нормално. Разврат, частење,
уживанци, арно, ама тоа завршува. Синот завршува, гладен, бос, жеден, чува свини. И текстот завршува многу, многу трагично. Вели, тоа што свините го јадеа, сакаше да го јаде, но не могу, никој не му го даваше тоа. Тоа беше за свините. Он мора да ги чува. И во еден момент му текнува на синот. Вика, бе, татко ми толку многу слуги има. Толку многу слуги си јадат најнормално. Уживаат! Уживаат во изобилство. А јас? Тука нема ништо да јадам. Вика, ке се вратам кај татко ми. Нема да кажам, ке му кажам, сгрешив пред тебе, пред Бог, пред сите сгрешив. Не сум достоен да сум твој син. Прими ме како твој слуга. Важната работа е дека синот се буди, му текнува. Му текнува дека кај неговиот татко има многу, многу изобилство. Во еден таков момент го гледаме тука проповедникот, оној кој ја пишува таа книга. После толку искуства и поминати во животот, после толку богатство, после толку разврат, уживање, човекот дека се е празнотија, се е суета, нема ништо, се е торба ветар. И тој во еден момент му текнува, се враќа дома. Трчање по животот, наталожување, препуштање на бескрајни задоволства. Тоа што тој го искусил, му носи само уште повеќе разочарување, но сега го гледа тоа што цело време му е пред очи. Цело време му е тука. Како што кажат американците, back to the basics. И се вратиме на корените. The default mode. И во тоа е богатството на овој текст кој сега го читавме ние денеска. Кога читате текстот по прв пат, си викаш, нема ништо комплицирано тука. Има време за раѓање, има време кога се раѓаш, време кога умираш, така? Има време кога јадеш, кога не јадеш. Има време кога се гушкаме и кога одбегнуваме преградки. Има време кога плачеме, има кога се радуваме. Има време кога живееме, кога умираме. Си кажеш, што е филозофијата во овој текст? Тоа како да земеш само да го напишеш она што е секојдневно, така ли? Нема ништо нејасно во тоа што го кажа во тука проповедникот. Но, еве го тука трикот. Овој текст, веројатно е еден од најтешките животни принципи да се примени. Еден од најтешките, ќе ви кажам и зошто. Затоа што човекот, по природа, константно трча према нешто кој во моментот не го поседува. Константно. Кога бев дете, сакав да ми дозволат да правам нешта за кои требаше да поразна. Цело време. Тие што имате деца, знаете. Цело време сакаат со нож да си играат. Цело време сакаат да скокат од тераса или да одат сами некаде и чекаш. Да, кој ќе порасат може да скокат од тераса. Да сакаат. Кога бев тинејџер, сакав да ја уживам слободата која доаѓа со полнолетност. Сакав. Се бори за повеќе преговараш дома, за повеќе правила, показно те пуштат, повеќе пари. Цело време се обидуваш. Кога бев пред брак, сакав да уживам во нештата кои доаѓаат со бракот. Цело време трчаш према нешто. Човекот слободно, без да примети, може да го живее животот во се уште непостоечка реалност. Или во некој замислен свет, посакувајќи ја сезоната која се уште не е дојдена во неговиот живот. Живееш во една сезона, цело време посакуваш друга сезона и во оваа сезона во која живееш, грижи, депресија, незадоволство, очај, разочарување, се. Само за сезоната која уште не ти е дојдена во животот. Простата вистина која проповедникот ни ја открива често е најтешката да се живее. Човекот ретко задоволно и со мир живее во сезоната од животот во која се наоѓа. Многу ретко. Колку просто звучи. Има време кога се раѓаш, има време кога умираш. Време кога се плаче и време кога се смее. Човекот ретко живее во сезоната во која се наоѓа. Човекот константно трча некаде, бегајки од некаде, мислејќи дека мирот, задоволството, радоста се само на дофат, само треба доволно да трчам во животот.
Често брзаме кон сезоните во животот кои се пред нас. Често незадоволно гледаме на сезоната во која се наоѓаме. Не живееме, туку само транзитираме кон она вистинското. А вистинското никако да дојде. Навикнати да бираме се во животот, ние во денешно време се си бираме во животот. Со овие паметни телефони се си бираш, кои апликации ќе имаш, кои пријатели ќе имаш на Facebook, и тоа го бираш, ке? И тоа многу си селективен, може би не си, јас сум селективен малце. Бираме се во животот, што ќе облечеш, што ќе јадеш, од што бираме веќе со децата, се смееме со Фани, нашите деца имаат се. Фала му на Господ за тоа. Благослов, голем благослов е тоа. Ушто не знаат што сакаат, веќе измислуваат работа. Мајка ми ја прашува Доротеја, што сакаш ти купам на роден ден, се Доротеја, ланч. Ланч. И Фани ја прашува, зошто кажа ланч, повека не ми текна нешто друго. Вау, видам, човече, значи све има веќе од цел ланчиње. Нема врска. Значи имаме се, од што бираме све, веќе не знаеме што ни треба. Затоа што бираме, толку многу бираме во животот, не можеме да се помириме со ненадејни сезони кои можат да дојдат во нашиот живот и да не го изремлетат распоредот и да не бутат во правецот од кој сме тргнале. Ние сме тргнале некаде и бам доаѓа корона, сикаш, леле, ова ме го уништи животот. Толку. Во целата приказка мора да знаеме дека иако ние можеби сме навикнати да бираме што ни одговара, а што не, по прашање на сезоните ние не можеме да бираме, туку само да препознаеме во која сезона се наоѓаме во животот. Најчесто сезоните доаѓаат ненајавено, најчесто доаѓаат неиспланирано и ние не можеме тоа да го контролираме. Треба едноставно само да препознаеме сезоната во која се наоѓаме. Слушајќи толку говори за тоа беше многу популарно пред короната, да ви кажам искрено, толку за самоконтрола, дека ти си царот на твојата среќа, ти со твоите избори можеш животот да си го обвивнеш во висините и така натаму, во позитив тинкинг. Овој текст може да не фрли во очај. Текстот покажува колку во суштене ние немаме контрола над нашиот живот и над настаните кои се случуваат околу нас. Немаме контрола. Тогаш, моето прашање е, како може проповедникот да зборува за убавината на животот, кој очигледно ни кажува дека ние немаме контрола врз тоа која сезона доаѓа во нашиот живот? Како може да зборуваме за убавината на животот во која немаме целосна контрола? Навикнати сме да чувствуваме сигурност тогаш кога контролата е во наши раце. Ако контролата излезе од наши раце, тоа што е опасно место. Не знаеме што ќе правиме после. Кај ќе бараш помош? Контролата е во тебе. Животот, тоа што проповедникот сага да ни каже, животот не можеме и не смееме, не може и не смее да се замисли одвоено од Бог. Нема шанси. Концептот на живот кој носи вистинска радост и концепт во кој Бог е концепт во кој Бог има, го има своето правилно место. А кое е местото кое Бог треба да го има во животот? Местото на Бог во животот е да биде Бог. Не да биде патарица, која ти ја скршаме ногата. Не да биде кола која треба некаде брзо да стигнеш. Не да биде слободно паркинг место која нема каде се паркираш. Не да биде, не знам, некои пари во банка на сметка скриени кога си во немаштија. Не. Местото на Бог во твојот живот треба да биде местото на Бог. Што значи тоа? Бог во тој концепт не може да биде само додаден, како уште еден убав украс во мноштото убави нешта во твојот живот. Туку Бог мора да биде изворот на твојот живот. Буквално, во буквална смисла на зборот, изворот на твојот живот. Изворот на тие сезони во твојот живот, во кои сезони ти ке можеш да го видиш Божето провидение и ке можеш да ја уживаш радоста во сите сезони во животот. Бог треба да биде изворот на животот. Инаку има тешкоти. Клучот на овој текст кој го читавме за се има време во животот се наоѓа во завршните стихови од втората глава. Ова е почетокот на првата глава, на третата глава, првиот до
осмиот стих. Но крајот на втората глава е воведот во оваа трета глава. Вели вака, проповедникот отеднаш се сетнува и кажува овие збори. И не ли е добро за човекот да јаде, да пие и да ја насладува душата своја од својот труд? Прекрасно звучи. Но јас видов дека и тоа е од Божјата рака. Зашто кој може да јаде и кој може да се насладува без Бога? Тој му дава мудрост и разум и радост на човекот, кој е добар пред лицето негово, а на грешникот му дава грижи, да собира и трупа, за да го предаде потоа на оној кој е добар пред лицето Божјо. Вау! Се извира од Божјата рака. Бог е изворот на се. Тоа што е интересно, и сите нешта кои досега проповедникот ги сметаше за чиста суета, многу јадење, многу пиење, многу задоволства, сега вели, не ли е прекрасно тоа човекот да го прави, но во правилниот контекст. Сега ги гледа како дар од Бог, бидејќи се поставени во правилниот однос и се уживаат во сезоната кога Бог ги дава. Не можеш да имаш контрола на тоа кога да се случи трагедија или не. Можем ли да имаме контрола на тоа? Затоа го викаме тоа трагедија, затоа што не очекуваме, не планираме. Не можеме да имаме контрола на тоа. Не можеш да имаш контрола над временските прилики. Можеме ли да го контролираме времето? Не можеме. Не можеш да имаш контрола над сите животни сезони кои доаѓаат и кои се одат. Не можеш да имаш контрола. Но, можеш да ја препознаеш сезоната и радоста која секоја сезона ја носи во животот. Јас би кажал вака, малце да ви инспирирам. Не можеш да создадеш брам во морето, но можеш да научиш да суфаш и да уживаш на тој брам. Не можеш да создадеш брам. Што сегаш прај? Но можеш да научиш да суфаш и да уживаш на тој брам. Во Библијата има премногу примери. Знаете, Библијата, обично кога зборуваме за Библијата за Бог, очекуваме најубави нешта. Совршени нешта. Кога кажуваме за Бог, очекуваме кај Бог да дојде совршени, затоа што нели Бог такви не сака. Тука ќе дојде, Боже Бог, свети, сите сме свети тука. Сите сме најдобри тука. Но Библијата не ја интересира тоа. Божјиот збор не се замара со тие работи. Божите јунаци во Библијата се луѓето кои и најмногу сгрешили во Библијата. Библијата изобилува со лоши примери и добри примери за препознавање на сезоната во која се наоѓа Божјиот јунак. Прва Самуил, 11 глава, првиот стих, можеме да видиме една многу интересна почеток на една многу интересна приказна, многу трагична, но многу интересна приказна. Слушате како почнува таа приказна. По една година, во времето кога царевите излегуваа во војна, во сезоната кога царевите излегуваа во војна, Давид го испрати Јоав и слугите свои со него и сите израелци и тие ги нападнаа амонците и околија Рава, а Давид остана во Јерусалим. Значи, во времето кога царевите излегуваа во војна, Давид ги прати другите, а он си остана дома. Тоа е сезона на војни. Царевите излегуваат на војна. А Давид, човекот по Божјото срце, така го пишува Давид Библијата, човекот по Божјото срце, ги прати генералот и војниците, а он си остана другаров дома. И што се случува после? Станува, сега тој што го пишува од текстот е многу интересно, вика едно напладне. Давид станува од спиење, значи спиел до пладне, се излегува на тераса, се шетка и оп, гледа една жена. И от тука почнуваат големите. Жената останува трудна. Давид се обидува да го прикрие тоа. Го вика Маши да се врати од војна. Демек, бебето е негово. Ама тој човек е верен слуга. Тој не оди. Кај жена му вика, не можам јас моите пријатели војуваат на фронтот, а јас да уживам дома. Нема шанси. И Давид се обидува еднаш, два пати, три пати и го упијанува. Го прати дома човекот, не попушта. И на крај ја гледа неговата верност
и во неговата рака му праќа писмо да даде на генералот. Во писмото пишува: него Узија стави во првите борбени линии и кога ќе нападнат непријателите, повлечете се за тој да умре. И тоа се случува. Умира тој човек. Но тоа не беше скриено од Бог. Давид неа препозна сезоната во која се наоѓаше. Тој мислеше дека тоа е сезона на уживање, на седење дома, и тоа се случи со неговиот живот. Неа препозна. Трагедија. Тој во суштина и природата на гревот, скратениот пат, брзото задоволство, посегнувањето по плодот кој Бог го има резервирано за крајот на патот, а ти сакаш сега да го изедеш, затоа што не можеш да издржиш. Трчање по сезоната чие време не е дојдено. Тогаш ние сме најизложени на очај и брзоплети постапки со страшни последици. Ако трчаш по времето кое се уште, во кое се уште не си, ќе сакаш и оно што не е твое. Ако трчаш по времето во кое се уште не си, ќе го сакаш и оно што не е твое. Многу луѓе има таков животен стил, така живе константно. Но Библијата има и добри примери на луѓе кои го познале Божето време. Еден од тие примери се наоѓа во книгата Естира. Естира е една млада принцеза во овој момент сега во текстот кој што ќе читаме. Таа е дел од харемот на царот, на сирскиот цар, кој ја одбрал како најубава од сите во неговото царство. Таа се наоѓа во неговиот харем. Но таа е еврејка. И таа дознава дека во царството се прави еден закон во кој евреите треба да бидат убиени сите до еден. Таа го знае тоа. Незинот вујко ја охрабрува да му пристапи на царот, да му укаже на тој закон, затоа што царот не ни свесен, не е до неговите генерали тоа го прави. Но таа е уплашена и таа не знае што да прави. Незинот вујко се вика Мардохеј. И видете што и вели тој на Естира. Тој вели вака: ако ти премолчиш во ова време, тогаш слободата и спасението на јудејците ќе дојде од друго место, а ти и домот на таткото твој ќе загине. И кој знае дали токму за вакво време не си достигнала царско достоинство. Мардохеја гледа Естира, го препознава времето, ја препознава сезоната и вика: Естира, може би ти за ова сезона си на таа позиција каде што си? Може би Господ те носел низ таа патека да бидеш токму на тоа место, да ја препознаеш таа сезона, твојата функција во таа сезона и да бидеш употребена од Бог за едно големо спасение. Вау! Естира храбро постапува и носи спасение на незиниот народ. Естира преку Мардохеј ја препознава сезоната од својот живот и преку вера действува. Тоа е одличен пример како да се препознае сезона. Првиот псалм кажува за двата пата кој човекот, нема трет пат, има два пата. Пат на праведникот и пат на погибелта. Праведникот, како што вика првиот псалм, е како дрво, за човекот кој е праведен, е како дрво кое е посадено до изворот, кој дава плод во свое време. Дава плод во својата сезона. Колку е само важно да се препознае сезоната во животот во која Бог ве поставува. Познавањето на времето во кое живееш, разпознавањето на сезоната во која си во животот, е една од најважните особини на мудроста. Та голема мудрост. Имате многу паметни луѓе кои имаат многу знаење, кои појма немаат во која сезона се во животот. Појма немаат. Многу знаење не значи мудрост. Во Јовановото Евангелие константно се провлекува еден мотив кој може да ни помогне, да ни помине неприметно. А тоа е часот на Исус. Константно. Знаете првото чудо кога требаше да биде направено
водата претворена во вино. Тие се на свадба. Исус, неговите ученици, Марија е таму. И Марија му вика, нема вино. Исус вика, а што има место тоа? Мојот час се уште не е дојден. Исус ти зборува и кажува. Кога браќата на Исус му викаат во 7 глава, оди во Јерусалим на празникот да те видат, а ти праеш чуда, треба да те видат луѓето бе. Нема да ги праеш тука у Назарет, таму никој нема. Оди, покажи се во Јерусалим. Исус вика, бе, за вас часот е секој ден. Мојот час се уште не е дојден. Исус беше во совршено познавање на часот во кој се наоѓа, во сезоната во која се наоѓа, во совршено познавање. Секојаш кога беше предизвикан да направи нешто надвор од сезоната во која се наоѓа, тој реагираше остро. Секојаш беше искушуван да живе и действува надвор од сезоната во која се наоѓа. Почнувајќи од неговото прво искушение во пустината, кога ѓаволот му понуди власт и слава, ѓаволот тоа му го понуди. Поклони ми се мене и ја имаш целата слава. Целата власт имаш. Исус вика, не ме искушувај. Поклони му се и обожавај го само Бог. Зошто? Зато што славата со која беше Исус овенчан, ја доби на денот на распнувањето, на денот на воскресението. Вау! Ѓаволот му нудеше скратен пат до славата. Еве ти бе, брат. Не се замаре многу. Шо ќе ти е Вија Долороза? Шо ќе ти е Голгота? Шо ќе ти е смртта? Еве ти е славата на дланка. Само поклони ми се. Исус беше искушуван од самиот почеток до самиот крај. Додека визеше на крстот, евреите му вика, ако ти си царот, ако ти си месијата, симни се од крстот. Бе симни се ќе ти поверуваме сите. До еден. Исус беше искушуван од почетокот до крајот. Петар во еден момент собра храброст на Исус да му кажа совети, да го прекорува на Исус. Исус вика, јас ќе бидам распнат, ќе бидам фатен, ќе бидам распнат и така натаму. Исус кажа, им кажа што ќе се случи. Петар вика, нема така да збориш, не е ово така. Нема тоа на тебе да се случи. Исус, знаете што му кажа на Петар? Верам дека Петар многу добро се сеќаваше на тие збори до крајот на животот. Исус му вика, бегај од мене, Сотоно. Бегај од мене, Сотоно. Сотоната секогаш ќе не предизвикува да бегаме од сезоната во која се наоѓаме и да трчаме кон сезоната во животот во која се уште не сме. Тајната на животот ни ја открива Исус. Целосно прифаќа ја секоја сезона која доаѓа во животот. Целосно. Тоа е совршен пример на вера во Бог и во неговото провидение. Исус е совршен пример на целосна верност кон Божиот план и совршен пример за тоа што се случува тогаш кога нашата вера целосно ја постоламе во Бог. Тогаш, како што вели познатата песна, искрено да ви кажам, тогаш кога целосно ќе ја поставиме верата во Бог во сезоната во која се наоѓаме, без да протестираме, тогаш, луѓе мои, јачи сме од судбине. Искрено да ви кажам. Јачи смо од судбине. На Исус ни смртта не му можеше ништо. Но тој го препозна страшниот час, тешката сезона во која се наоѓаше и храбро ја живееше таа сезона до самиот крај. И тоа Исус го почувствува дека таа сезона почна. Во Јован, Евангелието според Јован, кога тој веќе влезе во Јерусалим, славно влезе во Јерусалим на цветници, кога го пречека како цар, сите се радуваат. Исус знаеше што го чека во Јерусалим. Тој вели вака, душата сега ми се нажали. И што да кажам? Оче, избави ме од овој час. Но, заради тоа и дојдов за овој час. Дојдов ја за оваа сезона во мојот живот. Тоа е составен дел од мојот живот. Оче, прослави го името своје. Тогаш дојде глас од небото. И го прославив и пак ќе го прославам. А народот што стоеше кога го чутоа велеше загрми. Други пак рекоа, ангел му проговори. Исус одговори и рече, овој глас не беше заради мене, туку заради вас. Сега е судот на овој свет. Сега кнезот на овој свет ќе биде исврлен надвор. Исус ја препозна сезоната во која се наоѓа и ја зграбчи.
безрезервно. Таа сезона од животот на Исус ни го даде токму ова што е тука денес пред нас. Причеста. Затоа што Исус беше целосно посреден да го живее својот живот и својата мисија до крај. Ние можеме денес да се пресетиме на тоа што тој го има оставен.